Измина рокот за коментари на ЕДАР за предлог законот за изменување и дополнување на Законот за урбанистичко планирање без спроведување на законски обврзната јавна расправа. Дел од предложените законски измени длабоко не загрижуваат и сметаме дека може да предизвикаат долгорочни и штетни последици по животната средина и природата. Со истите, урбанизацијата се дефинира сама по себе како јавен интерес. На пример, Законот за шумите предвидува забрана за копачење и трајна пренамена, освен под одредени услови, меѓу кои и спроведување на дејности од јавен интерес. Со актуелниот закон не може да се направи штета на шумата со одреден урбанистички проект, меѓутоа со ваквите интервенции се отвара простор за такво нешто. Исто така се овозможува реализација на донесените и започнатите општи акти за села, за кои што не се спроведува стратегиска проценка на влијание врз животната средина, односно ова значи урбанизација на селата во заштитените подрачја без проценка на нејзиното влијание и без учество на јавност во таа проценка. Меѓу селата за кои што се донесени, односно започнати вакви општи акти, се селото Скудриње во НП Маврово, селата Лагадин, Љубаништа, Елшани во Охридскиот регион и така натаму. Истовремено со ваквите измени се овозможува да определено земјоделско, шумско и крајбрежно земјиште во области вон населени места и вон плански опфати се пренаменат во градежно земјиште по автоматизам, односно без спроведување на постапка за пренамена која што е регулирана во специфичните закони за различните типови на земјиште. И она што е уште пострашно за нас е тоа што нацрт извештајот за проценка на влијанието на регулативата оценува дека овој предлог закон нема да има влијание врз животната средина.